Штипјани започнаа да се шишаат во домашни услови. Цените високи и во берберските салони, па ако порано шишањето чинело 200 денари, граѓаните на терен велат дека сега истото чине 300 денари. Ваквата ситуација ги предизвикало тие да си купат опрема дома и со помош на своите блиски да ги извршуваат своите потреби. Дома. Избирате дома? Дома си имам бербери, дома. Многу е, многу е, многу е. Што беше и 200 беше многу, али сепак е 300 е па премногу. Секој ќе се снаоѓаме како знаеме и умееме. Едно шишањето е 5 евра. Скапо е. За мене е скапо. Дома. Избирате дома? Е, па. Иначе? Иначе, ако одам 5 евра у месецот три пати по 5 евра, 15 евра. Дека ми е ќаро. Покрај шишањето, ако некој сака да си ја среди и брадата, анкетираните велат дека тоа би чинело дури и 500 денари. Е, па од 300 со брада комај да се онедеш, да се правиш некај 500, 600 динара, 10 евра фаќа. Па у Македонија сѐ е скапо, брат ми, да ти кажам. Многу поскапијат и нема живот, човекски живот нема, арно, нема живот. Е, па ако имаме некој од нашите што шиша добар, некој да не е добар, одеме по дека е поевтино. Е, па има некои политики што се движе, секакви политики, према тоа е сѐ. Во согласност со ситуацијата, моменталната состојба на цените за едно шишање чини од 250 до 300 денари, па заклучно поскапувањето на сите основни работи и повисокиот стандард, ваквата промена е адекватна и за берберите.